На две недели од Новата година, голем дел од граѓаните на Кочани ќе патуваат во некои од туристичките дестинации каде ќе ја поминат и најлудата ноќ во годината. Туристичката агенција Автоатом нуди интересни понуди кои се прифатливи за граѓаните, со што гарантираат и луда и незаборавна вечер со посета на повеќе туристички места. Туристичката агенција Автоатом, како и секоја година, и оваа организира повеќе дестинации за Нова година, и тоа Сараево, Атина, Будимпешта, Софија, Истанбул, паралија со Солун, Италија, на повеќе места. Цените се движат од 5520, 4700 па до 6390 денари. Значи, интересот е голем. Најпосетени дестинации ќе бидат Будва и Дубровник, Атина, Белград и Истанбул. Аранжманите се за повеќе денови, да, две или три дена. Интересот е за помалку денови, пошто Нова година се паѓа во работни денови. Интерес кај Кочанчани има, особено кај помладите генерации. Покрај туристичките патувања, агенцијата нуди и предновогодишни еднодневни екскурзии на атрактивни туристички места.